Благословен е нашиот Бог, постојано, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Слава Ти, Боже наш, слава Ти, Царе Небесен, Утешителу, Духу на вистината, кој си насекаде и сѐ исполнуваш, ризницо на добро и на живот подателу, дојди и всели се во нас и очисти не од секаква нечистотија и спаси ги благи душите наши. Свети Боже, свети крепки, свети бессмртен, помилуј не. Свети Боже, свети крепки, свети бессмртен, помилуј не. Свети Боже, свети крепки, свети бессмртен, помилуј не. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Троице, помилуј не. Господи, очисти ги нашите гревови. Владико, прости ги нашите беззаконија. Свети, посети и исцели ги нашите слабости заради името Твое. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде Царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како и ние што ги проштеваме на нашите должници. И не не воведи во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твое е Царството и силата и славата, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Дојдете да му се поклониме на Царот нашиот Бог. Дојдете да му се поклониме и да паднеме кон Христа, Царот и нашиот Бог. Дојдете да му се поклониме и да паднеме кон самиот Христос, Царот и нашиот Бог. Боже, во помош моја побрзај, Господи, да ми помогнеш. Нека отстапат и нека се посрамат тие што душата моја ја бараат. Да отстапат и да се засрамат тие што зло ми посакуваат. Посрамени да се вратат оние што со потсмев велат: „Ако му е, ако му е.“ Нека се зарадуваат и возвеселат со Тебе оние што Тебе те сакаат, Боже, и оние кои спасението Твое го љубат, нека зборуваат непрестајно: „Да се возвеличува Господ.“ Јас пак беден сум и ништ, Боже, помогни ми, помошник мој, избавител мој Ти си, Господи, немој да задоцниш. Помошник и покровител на спасение ми стана, Он е Бог мој, ќе го прославам, Бог на отецот мој, ќе го пофалам, зашто славно се прослави. Помошник и покровител на спасение ми стана, Он е Бог мој, ќе го прославам, Бог на отецот мој, ќе го пофалам, зашто славно се прослави. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Од каде да почнам да ги оплакувам делата на бедниот мој живот и што да поставам како почеток на плачот мој сегашен, Христе? Но како благоутробен дај ми прошка на гревовите. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ајде, бедна душо, со плотта своја исповедај му се на Создателот, одврати се од минатата бесловесност и на Бога принеси му солзи во покаяние. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Надминувајќи го во престапот првородениот Адам, разгулен се познав од Бога, од царството присносушно и од вечните слабости заради гревовите мои. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Тешко мене, бедна душо, зашто на првата Ева си се уподобила, на зло си погледнала и луто си се ранила, за дрвото си се докоснала и дрско си ја вкусила безумната храна. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Наместо плотската Ева во мене мислена Ева се јави, помисла страсна во телото, која кон сладострастие тежнее и непрестајно ме пои со напитоци отровни. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Праведно Адам изгонет од Едемот беше, Спасе, не запазувајќи една заповест Твоја. Како ли јас ќе пострадам, отфрлајќи ги секогаш животворните Твои зборови? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Надминувајќи го убиството Каиново, своеволно убиец и станав на совеста душевна, телото оживувајќи го и војувајќи против неа со беззаконите дела мои. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не и се уподобив, Исусе, на Авеловата правда, никогаш дар угоден не ти принесов, ни дела божествени, ни жртви чисти, ни живот непорочен. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како Каин и ние, бедна душо, на Сесоздателот му принесовме Дела скверни, нечисти, жртва лажна и живот непотребен, зато и осудени сме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти, Создателу, калта оживувајќи ја, тело и коски ми даде и дишење и живот. Затоа сега, о Создателу мој и Избавителу мој, и Судио, прими ме мене кој се каам. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ги исповедам пред Тебе, Спасе, гревовите што ги сторив и раните на душата и телото мое, кои во утробата моја убиствените помисли разбојнички ми ги нанесоа. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако согрешив, Спасе, знам дека си човеколюбец. Казнуваш благо, сожалуваш устрадно, расплаканиот не го презираш и како таткото притекнуваш заблудениот син да го пречекаш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Мене отфрлениот пред портата Твоја, Спасе, во староста барем, во адот беден не отфрлај ме, но пред крајот како човеколюбец прошка на гревовите дај ми. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Пленик сум на разбојниците помислите мои и сиот од нив накажан сум сега и со рани покриен. Но Христе, Спасе мој, сам Ти при мене приоѓајќи, исцели ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Свештеникот здогледувајќи ме, ме одмина, и левитот гледајќи ме гол во рани лути ме презре. Но Ти, Исусе, кој од утробата Мариина ни заблеска, приоѓајќи ми, уштедри ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Агнецо Божје, Ти кој гревовите сече и на себе ги зеде, земи го од мене тешкото бреме гревовно и како милосраден дај ми солзи на умиление. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Во времето на покаяние кон Тебе притекнувам, Создателу мој, земи го од мене тешкото бреме гревовно и како милосраден дај ми солзи на умиление. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не возгнасувај се од мене, Спасе, и не отфрлај ме од лицето Твое. Земи го од мене тешкото бреме гревовно и како милосраден прошка на гревовите дај ми. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Волните и неволните согрешенија мои, Спасе, јавните и тајните, знајните и незнајните, се како Бог проштевајќи, очисти и спаси ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Од младоста, Христе мој, ги престапив заповедите Твои, немарен и мрзлив сиот живот во страсти го минав. Затоа Ти повикувам, Спасе, макар на самиот крај, спаси ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Богатството мое во блудност трошејќи го, Спасе, се запустев од секаков плод благочестив. Затоа повикувам прегладнет: Оче на секоја штедрост, сам Ти побрзај и уштедри ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кон Тебе припаѓам, Исусе, Ти согрешив, очисти ме. Земи го од мене тешкото бреме гревовно и како милосреден дај ми солзи на умиление. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не прави суд со мене, објавувајќи ги делата мои, испитувајќи ги зборовите мои и тежината на стремежите мои, но во милосрдието Твое сесилен, презирајќи ги страшните мои согрешенија, спаси ме. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Светлозарна благодат од вишната божествена промисла дај ми, од помраченоста на страстите да се отргнам и усредно да ги воспевам, Марие, прекрасните подвизи на животот Твој. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Приклонувајќи се кон Христовите божествени заповеди, кон Него си пристапила, оставајќи ги желбите на невоздржаноста страстна и секоја добродетел благоговено како една си ја извршила. Преподобен отче Андреје, моли го Бога за нас. По молитвите Твои, Андреје, избави не од страстите срамотни и заедничари на Царството Христово покажи не, нас кои Ти се молиме сепрославен и кои Те воспеваме со вера и со љубов. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, на сушествена Троица, на која како на единица и се поклонуваме. Земи го од мене тешкото бреме гревовно и како милосредна дај ми солзи на умиление, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Богородице, надеж и претстателство на оние кои Те воспеваат, земи го од мене тешкото бреме гревовно и како чиста владичица прими ме мене кој се каам. Чујте, небесе, и ќе прозборам, и Христа ќе го прославам, кој од Дева воплотен дојде. Чујте, небесе, и ќе прозборам, и Христа ќе го прославам, кој од Дева воплотен дојде. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Почујте, небесе, и ќе прозборам, земјо, слушни го гласот на оној кој пред Бога се кае и го воспева. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Погледни ме, Боже, Спасителу мој, со окото свое милосредно и прими го топлото исповедание мое. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Согрешив повеќе од сите луѓе, Тебе единствено Ти згрешив, но како Бог уштедри го, Спасе, созданието Твое. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Тонам во бура на злоба, благоутробен Господи, но како на Петар и мене, Спасе, рака подај ми. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. И јас, милосреден, солзи Ти принесувам како блудницата. Очисти ме, Спасе, по милосредието Твое. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Убавината душевна со сладострасност ја помрачив и сиот ум во прав потполно го претворив. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ја изгинав првородната риза моја, која на почетокот од Создателот исткаена ми беше, и затоа гол лежам. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се облеков во риза парталава, која злонамерно змијата ми ја истка, и се срамам. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Погледнав на светската убавина и со умот се прелестив, затоа сега лежам гол и посрамен. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Злотвореа врз мене сите началници демонски, продолжувајќи го во мене беззаконието свое. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ја загубив првородната красота и благоубоста моја и сега лежам гол и се срамам. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Гревот, кој најнапред од боготкаената риза ме лиши, кожени алишта ми шие. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Покриен сум со риза на срам, како со лисја смоквини, на осуда заради моите доброволни страсти. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се облеков во срамна риза, срамно осквернета од живот страстен и сластољубив. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Во гибелта страсна и во пропаста вештествена паднав и оттогаш се досега демонот ми досадува. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Бидејќи предпочитав живот во невоздржание, одаден на предмети и имот, Спасе, натоварен сум сега со товар претежок. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Плотскиот свој идол го украсив со облекла разни на скверни помисли и со тоа се осудив. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се грижев само за надворешно украсување, презирајќи ја внатрешната боголика скинија. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Сообразувајќи се со бесловеста на страстите мои, со желби сластољубиви ја погубив красотата на умот. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Со страсти, Спасе, првородната убавина на ликот ја загубив, но Ти како некогаш драхмата побарај ме и најди ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како блудницата грешејќи Ти повикувам, Тебе единствено Ти згрешив, Спасе, како миро прими ги моиве солзи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Во блуд пропаднав како Давид и се осквернив, но изми ми и мене, Спасе, со солзи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како цариникот Ти повикувам, очисти ме, Спасе, очисти ме, зашто никој од родот Адамов не Ти згреши како јас што Ти згрешив. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Немам ниту солзи, ни покаяние, ни умиление, сам сето тоа, Спасе, како Бог Ти, дај ми го. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Господи, Господи, не затварај ја пред мене вратата Твоја, туку отвори ја за мене кој пред Тебе се каам. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Човеколюбче, кој благоволиш сите да се спасат, повикај ми и како благ прими ме мене кој се каам. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Почуј ги воздишките на душата моја и прими ги солзите од очите мои, Спасе, и спаси ме. Пресвета Богородице, спаси не. Пречиста Богородице Дево, единствена се воспевана, усрадно моли спасени да бидеме. Видете, видете дека јас сум Бог кој пушташе мана како дожд и некогаш во пустината од камен вода му изведов на народот мој, со десницата единствена и со крепоста своја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Слушај го, душо, Господа, кој повикува: „Видете, видете дека јас сум Бог.“ И отстапи од гревот поранешен и плаши се од него како од беспрекорен судија и Бог. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На кого се угледа, многогрешна душо? Само на Каина и на оној Ламех, телото со злодела каменувајќи го и убивајќи го умот со безумни тежненија. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Надминувајќи се пред законот, о душо, на Сит не се угледа, ниту на Енос не му се уподоби, ни на Енох во вознесението, ниту на Ное. Неслична се покажа на животот праведнички. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Душо моја, самата ти ја отвори браната на гневот на твојот Бог, и како земјата ги потопи телото и делата и животот, и надвор од ковчегот спасоносен остана. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Убив човек за раната своја и младич поради една модрица, ридајќи јачеше Ламех. А ти не трепериш, о душо моја, валкајќи го телото и умот сквернејќи го. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. О, како се угледав на Ламеха, кој отправен убиец беше, душата како човекот, умот како младичот, а телот како братот свој убивајќи го, како Каин убиецот со желби сластолюбиви. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Посака, о душо, кула да созидаш и крепост да изградиш на страстите свои, да не ги спречеше ѕидателот намерите твои и да не ги обрна наземја лукавствата твои. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се ранив, се накажав, еве ги стрелите душмански што ги ранија душата и телото мое. Еве ги крастите гнојни и огнот што ги опива раните од моите самоволни страсти. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Пушти Господ некогаш од Господа оган како дожд и ги спали содомјаните кои со беззаконија го гневеа. А ти, о душо, пеколниот оган го запали, во кого луто ќе гориш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Разберете и видете дека јас сум Бог кој срцата ги испитува, зломислието го казнува, телата ги разобличува, гревовите ги спалува и му суди на сиромавиот, на смирениот и на ништиот. Преподобна Мајко Марије, моли го Бога за нас. Ги подаде рацете свои кон милосрдниот Бог, во бездната на злото пропаѓајќи, Марије, а Он и тебе како некогаш на Петар човеколюбиво раката божествена ти ја подаде, благоволејќи го секако обраќањето твое. Преподобна Мајко Марије, моли го Бога за нас. Со сета усрадност и љубов кон Христа притекна, отфрлајќи го стариот гревовен пат, во пустини непроодни хранејќи се и неговите божествени заповеди во чистота извршувајќи ги. Преподобен отче Андреј, моли го Бога за нас. Го гледаме, го гледаме, о душо, човеколюбието на нашиот Бог и Владика. Затоа пред скончанието со солзи да му припаднеме, повикувајќи по молитвите на свети Андреј: Спасе, помилуј не. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Беспочетна, несоздадена Троице, неразделна Единице, прими ме мене кој се каам и спаси ме мене кој ти согрешив. Твое создание сум, не презирај ме, туку смилувај се на мене и избави ме од огнената осуда, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пречиста Владичице Богородице, надеж на сите кои ти притекнуваат и пристаниште на оние што бура ги носи, умилостиви го кон мене со молитвите твои милостивиот твој Син и Создател. На непоколебливиот камен на заповедите Твои, Христе, утврди ја помислата моја. На непоколебливиот камен на заповедите Твои, Христе, утврди ја помислата моја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Оган од Господа, некогаш Господ како дожд пуштајќи ја изгоре земјата содомска. На гората бегај, душо, како оној Лот, и во сигур спасувај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Бегај од пламенот, о душо, бегај од огнот содомски, бегај од казната на пламенот божествен. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти се исповедам Тебе, Спасител, ти согрешив безмерно, но отпушти и прости ми како милосрден. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Јас единствен Тебе ти згрешив, Христе Спасе, согрешив повеќе од сите, но не презирај ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти си пастир благ, мене јагнето побарај ме и заблудениот не презирај ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти си сладок Исус, Ти си Создател мој, во Тебе, Спасе, јас ќе се оправдам. О, Троице Единице Боже, спаси не од прелест, од искушенија и неволи. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Радувај се, утробо која Бога го прими, радувај се, престолу Господен, радувај се, мајко на животот наш. На каменот на заповедите Твои утврди го расколебаното мое срце, зашто си единствен свети Господ. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Тебе, изворот на животот, те стекнав, победителу на смртта, и пред скончанието од срце ти повикувам. Согрешив, очисти ме и спаси ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледав, Спасе, на оние кои во времето Ноево во блуд пропаѓаа, ја наследив и осудата нивна во потопот давење. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Согрешив, Господи, Тебе ти згрешив, очисти ме. Зашто нема таков меѓу луѓето кој ти згреши, кого јас не го надминав во гревовите. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На Хама, таткоубиецот, си се угледала, душо, не покривајќи го срамот на ближниот, враќајќи се и наназад гледајќи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не си го наследила благословот Симов, душо бедна, ниту си ја имала ширината на наследството, како Јафет на земјата проштевање стекнувајќи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Излези од земјата Харанова, од гревот, душо моја, и оди во земјата кај што вечно живата нетленост тече, која Авраам ја наследи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си чула за Авраама, душо моја, кој некогаш ја остави земјата таткова и дојденец стана, на ревноста негова угледај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кај дарот мамврски угостувајќи ги ангелите, патријархот во староста плодот на заветот го наследи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Исаака, бедна душо моја, како нова жртва разбери го, која тајно на Господа му се принесува, и угледај се на ревноста негова. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала за Исмаила прогонетиот како дете на робинка. Внимавај, душо моја, и ти слично да не пострадаш на сладострастие предавајќи се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледа, душо, на древната Египјанка Агара, доброволно робинка станувајќи и раѓајќи го новиот Исмаил дрскоста. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ја запозна, душо моја, и Јакововата лествица која се покажа од земјата до небесата. Зошто не го одбра сигурниот темел благочестивоста? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Угледај се на свештеникот Божи и царот единствен Мелхиседек, кој праслика е на Христа и на животот негов во светот меѓу луѓето. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не станувај, душо, столп од сол скаменета, свртувајќи се наназад, нека те исплаши примерот содомски, горе во сигор спасувај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како Лот од пожарот од гревот бегај, душо моја, бегај од Содом и од Гомор бегај, бегај од огнот на секоја желба бесловесна. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Помилуј ме, Господи, помилуј ме, ти повикувам, кога со ангелите Твои ќе дојдеш, да дадеш секому по вредноста на делата. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не отфрлај ја, Владико, молитвата на оние кои ти пеат, туку смилувај се, човеколюбче, и подај им прошка на оние кои со вера ја просат. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Обземен сум од бура и метеж гревовен, но самата Ти, Мајко, спаси ме сега и во пристаништето на божественото покаяние победи ме. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Принесувајќи и сега преподобна понизна молитва на милосрдната Богородица, со застапништвото Твое отвори ги за мене божествените порти. Преподобен оче Андреје, моли го Бога за нас. О, Андреје, критски правопрестолнику, одличен познавачу на тајната на покајанието, подари ми и мене по молитвите Твои прошка на долговите. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Троице проста, нестворена, природо беспочетна, во три ипостаси славена, спаси не нас кои со вера се поклонуваме на крепоста Твоја, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Безвремениот Син на Отецот во времето безмажно го роди, Богородице, чудо необично остануваш дева доејќи. На каменот на заповедите Твои утврди го расколебаното мое срце, зашто си единствен свети Господ. На каменот на заповедите Твои утврди го расколебаното мое срце, зашто си единствен свети Господ. Светилници богозарни, апостоли Спасови, просветете не во мракот на животот во ден, сега благообразно да зачекориме, со светлината на воздржанието да бегаме од ноќните страсти и ликувајќи да ги познаеме светлите страданија Христови. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Богоизбрани дванаесетмина апостоли, принесете му сега молитви на Христа, боиштето на постот да го минат сите кои во умиление се молат и усрадно добродетели стекнуваат, да така да се удостоиме да го видиме славното воскресение на Христа Бога, принесувајќи му пофалби и слава, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Непоимливиот Бог, Син и Слово, кој неизглаголиво и надумно од Тебе се роди, моли го, Богородице, со апостолите вистински мир на вселената да ѝ подари, и пред скончанието наше со прошка на гревовите да не дарува, и заради своето крајно милосрдие да не удостои нас, слугите Твои, со Царството Небесно. Ја слушнав, Господи, тајната на домостројот Твој и делата Твои ги разбрав и го прославив божеството Твое. Ја слушнав, Господи, тајната на домостројот Твој и делата Твои ги разбрав и го прославив божеството Твое. Свети, славни и сефални апостоли, молете го Бога за нас. Во воздржание живеејќи просветените апостоли Христови, со посредство божествено, времето на воздржанието ни го ублажуваат. Свети, славни, сефални апостоли, молете го Бога за нас. Псалтирот 12-жичен, Божествениот собор на учениците, песна спасоносна запеа и лукавото натпејување го растера. Свети, славни, сефални апостоли, молете го Бога за нас. Со дождот на Духот сета вселена ја напоивте се блажени, одгонувајќи ја сушата на многобоштвото. Пресвета Богородице, спаси не. Пречиста Дево, родителке на оној кој смирената природа ја подигна, спаси ме мене смирениот кој високо мудро го живеа. Го слушнав, Господи, гласот Твој и се уплашив, и разбрав делата Твои и крепоста Твоја ја прославив, Владико. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Сечесен апостолски собору молитви принесувајќи му на Сесоздателот, моли помилувани да бидеме ние кои те славословиме. Свети, славни, сефални апостоли, молете го Бога за нас. Како сотрудници Христови и апостоли, сиот свет со Словото Божјо го облагородивте, плодовите секогаш нему принесете му ги. Свети, славни, сефални апостоли, молете го Бога за нас. Навистина возљубен виноград Христов вие станавте, зашто виното на Духот на светот му го излеавте, апостоли. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Безпочетна, сообразна, сесилна Света Троице, Оче, Слове и Духу Свет, Боже, светлост и живот, сочувај го стадото свое, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Радувај се, престолу огнообразен, радувај се, светљику светлоносен, радувај се, горо осветена, ковчегу на животот, свет граду на светлиите. Слушна пророкот за доаѓањето Твое, Господи, и се уплаши, зашто од дева повела да се родиш и на луѓето да им се јавиш, па зборуваше: Го слушнав гласот Твој и се уплашив, слава на крепоста Твоја, Господи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не презирај ги делата Твои и созданието Твое не оставај го, праведен Судио, иако јас како човек повеќе од секој човек ти згрешив, Човекољупче. Но Ти како Господ на сите власт имаш гревовите да ги проштеваш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се приближува, душо, крајот се приближува, а ти не се грижиш и не се подготвуваш. Времето се скратува, стани, Судијата е близу пред врата. Како сон, како цвет, времето на животот минува. Зошто напразно времето го губиме? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Сетни се, о душо моја, размислувај за делата кои си ги сторила, постави ги пред лицето Твое и облеј ги со капки солзни. Кажи ги смело делата и помислите на Христа и оправдај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не беше во животот грев, ниту дело ни злоба со која јас, Спасе, не се осквернив. Со ум и со збор, со волја слободна, со став и со мисла и со дело, грешејќи како никој никогаш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Затоа и прекорен бев, затоа и осуден бев јас бедниот од совеста своја, од која ништо на светов покорисно нема. Суди, о Избавителу мој, кој ме познаваш, поштеди ме, избави ме и спаси ме, мене слугата Твој. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Лествицата која некогаш великиот патријарх ја виде, обра се, душо моја, на делотворното искачување и на умното вознесување. Затоа, ако благоволиш со дело, со ум и со созерцание да живееш, обнови се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Дневната жега како лишување ја претрпе патријархот и студот ноќен го поднесе. Секој ден стадото чувајќи го и пасејќи го, борејќи се и служејќи за двете жени да ги добие. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Познај ги низ двете жени делувањето и знаењето во созерцание. Делувањето како Лија многодетната, а знаењето како трудолюбивата Рахил. Зашто без труд, душо, не се постигнува ни делување, ни созерцание. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Бдеј, о душо моја, труди се како некогаш великиот патријарх да стекнеш делување со разум, да стекнеш ум кој Бога го гледа и да го достигнеш незалезниот примрак на божественото созерцание и голем полезник негов да бидеш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. 12 патријарха великиот патријарх роди, и лествицата на твоето делотворно вознесување, душо моја, таинствено ја утврди. Децата како основа и како скалила на вознесувањето премудро поставувајќи ги. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледа, душо, на Исава омразениот, на прелесникот твој го продаде правенството на првородната убавина и од родителскиот благослов отпадна. Со лага, двојна бедност се излажа, со дела и со разум, затоа сега покаи се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Исав Едом се нарече поради силната похотлива нарав, зашто секогаш од невоздржување распалуван и од страсти осквернуван го доби името Едом, што значи распалување на душата греволюбива. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. О, душо моја, слушајќи за Јов кој на ѓубриште се оправда, не поревнува во храброста негова. И иако подобар пример не си имала во се што знаеш и се што си искусила, нетрпелива се покажа. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Оној што некогаш на престолот беше, сега гол и гнојав на буниште лежи. Оној што беше многодетен и славен, одеднаш бездетник и безкуќник стана, буништето за плата, а раните за бисери сметајќи ги. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Човекот со царско достоинство, со венец и во порфира облечен, многу богат и праведен, со имот изобилувајќи и со стада, од ненадеж осиромашувајќи, од богатството лишен беше и од славата и од царството. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако од сите поправеден и почестив тој беше, сепак не ги избегна замките и лагите на лестивиот. Ти пак, бедна душо, бидејќи греволюбива, што ќе сториш ако нешто слично со тебе се случи? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Телото се оскверни, духот се извалка, сиот во рани се стори, но како лекар, Христе, исцелувај ги обете со покаяние. Изми ме, очисти ме и побело снег покажи ме, Спасителу мој. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Распнат за сите го положи телото свое и крвта, Спасе, телото за да ме обновиш, а крвта за да ме измиеш. И духот го предаде, Христе, за да ме доведеш кај родителот твој. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Среде земјата спасението го изврши, за да се спасиме, милосрден. Доброволно на крстот се распна, Едемот затворен се отвори и вишната и нишната твар, и сите народи спасени тебе ти се поклонуваат. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Истовремено бања и напиток, Спасе, нека ми биде крвта од ребрата твои, водата на опростување што ја излеа, за да се очистам двојно пиејќи ја и помажувајќи се, зашто твоите живототворни зборови, Спасе, помазание и напиток се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Лишен сум од одаите брачни, лишен и од свадбата сум, а воедно и од вечерата. Фитилот се изгасна, зашто елеј снема. Портите се заклучија додека јас пиев, вечерата се изеде, јас пак со врзани раце и нозе надвор исфрлен сум. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Црквата путирот го стекна, живототворните ребра Твои, Спасе наш. Од нив две реки ни потекоа, проштевање и богопознание, како праслика на двата завета, стариот и новиот. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Времето на животот мој е кратко и со болести и лукавства исполнето, но прими ме во покаяние и вразуми ме, да не станам сопственост и храна демонска. Спасе, сам Ти помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Човек сум со возвишени зборови, а по срце суров, немарен и суетен. Но не осудувај ме со фарисејот, туку смирението на цариникот дај ми го, единствен милосрден и правосуден, и кон него придружи ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Знам, милосрден, дека согрешив, сквернејќи го садот на телото мое, но прими ме во покаяние и вразуми ме, да не станам сопственост и храна демонска. Спасе, сам Ти помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Самиот на себе идол си станав, со страсти наштетувајќи на душата моја, милосрден. Но прими ме во покаяние и вразуми ме, да не станам сопственост и храна демонска. Спасе, сам Ти помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Животот на бесплодните во плодта го надмина и навистина од Бога голема благодат прими. Затоа те молиме, застапница биди им на оние што верно те почитуваат и избави не од секоја напаст со молитвите свои. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Пропаѓајќи во бездната на големите беззаконија, не се задржа за долго таму, туку со помисла беспрекорна кон врвната добродетел поита и со подвиг преславен Марие го воодушеви естеството ангелско. Преподобен отче Андреј, моли го Бога за нас. Андреје, пофалбо на отците, не престанувај да се молиш, стоејќи со молитвите твои пред надбожествената Троица, од секоја мака да се избавиме, ние кои со љубов за божествен застапник те призиваме, украс охридски. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Неразделно по суштина, неслеано во лица, те богословам, едно троично Божество, и како на едно царствено и сопрестолно ти воспевам песна велика, на висините трикратно пеена, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. И раѓаш и дејствуваш, и остануваш низ обете по природа Дева. Од Тебе родениот природните закони ги обновува и утробата плодоноси без породни маки. Каде Бог благоволи, таму се надминува поредокот на природата, зашто Он прави сѐ што ќе повела. Просвети го, Човеколюбче, те молам, оној кој те утренува, и упати ме и мене на заповедите Твои, и научи ме, Спасе, да ја творам волјата Твоја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Во мрак го минував секогаш животот мој, зашто ноќта гревовна темнина и магла длабока ми беше. Но за син на денот покажи ме, Спасе. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Нарубима огледувајќи се јас бедниот, совет беззакон и против закон извршив против Бога Вишниот, осквернувајќи ја постелата моја како оној татковата. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти се исповедам Тебе, Христе Цару, согрешив како некогаш браќата Јосифови згрешив, кои плодот на чистотата и целомудрието го продадоа. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Од сродниците душата праведно врзана беше, во ропство продаден беше слаткиот како праобраз Господен, а ти, душо сета, на твоите зла си се продала. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На Јосифа праведниот и целомудрениот со умот угледај се, бедна и неискусна душо, и не скверни се со желби бессловесни, секогаш беззаконувајќи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако во јама поживеа некогаш и Јосиф, Владико Господи, тоа праобраз беше на Твоето погребение и воскресение. Јас пак кога вакво нешто ќе ти принесам? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушала за ковчежето Мојсеево, душо, од водите носено и од далките речни, и како некогаш во палатата, бегај од делата на горчливата намера фараонска. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако слично на бабиците, бедна душо, некогаш како новороденците го убиваше мажествениот труд во целомудрието, сега како Мојсей возрасниот премудроста доилка нека ти биде. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како великиот Мојсей, Египјанинот, умот ранувајќи го, не си ја убила страста, бедна душо. Кажи тогаш како ќе се населиш во пустината на страстите низ покаяние. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Во пустината се насели великиот Мојсей. Ајде тогаш, душо, угледај се на животот негов, та да се удостоиш со видението на богојавувањето во капината. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Размислувај за палката Мојсеева, душо, која удара по морето и длабочините ги згустува како праобраз на крстот Божи, со кој ти можеш велики дела да сториш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Аарон му принесуваше на Бога оган непорочен и нелажен, но Офни и Финес, како и ти, душо, на Бога туѓо му принесува живот осквернет. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Со нарав лута станав како фараонот владико, Јани и Јамври, со душа и тело и со ум потопен, но ти помогни ми. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Со калта умот го помешав јас бедниот. Изми ме, владико, со поројот на солзите мои, те молам, обелувајќи ја ризата на телото мое како снег. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ако делата мои ги испитам, Спасе, гледам дека секој човек во гревовите го надминав, зашто во знаење умувајќи согрешив, а не од незнаење. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Поштеди го, поштеди го, Господи, созданието Твое. Згрешив, прости ми, зашто Ти единствен си со природа чиста и никој друг освен Тебе без нечистотија не е. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако Бог Ти заради мене ликот мој го прими и чудеса покажа, исцелувајќи ги прокажаните и укрепувајќи го раслабениот, на крвоточивата пак течењето и го запре, Спасе, со допирот на ризата Твоја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Угледај се на крвоточивата, бедна душо, појта и допри се до скутот Христов, од раните избавена да бидеш и од Него да чуеш: верата твоја те спаси. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Угледај се, душо, на згрешената жена, пристапи и падни пред нозете Исусови, за да те подигне да одиш право по патиштата Господови. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како длабок кладенец, Владико, источи ми од пречистите жили Твои вода, та како Самарјанката, пиејќи од неа, да не ожеднам повеќе, зашто Ти ги излеваш потоците на животот. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Солзите мои Силоам да ми бидат, Владико Господи, зениците на срцето да ги измијам и со духот да те видам Тебе, светлост предвечна. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Со желба неспоредлива се блажена, на животворното дрво посака да му се поклонеш. И удостоена беше со исполнување на желбата, затоа удостои ме и мене вишната слава да ја добијам. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Минувајќи ги водите Јордански, безболен одмор за телото најде, од насладата бегајќи од која и нас избави не, преподобна, со молитвите Твои. Преподобен отче Андреје, моли го Бога за нас. Како особено избран меѓу најдобрите пастири, Андреје премудар, со голема љубов и со благоговение те молам по молитвите Твои спасение да добијам и живот вечен. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Тебе, Троице, те славам, единствениот Бог, свет, свет, свет си, Отче, Сине и Духу, проста суштино единице, секогаш со поклони чествувана. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Нетлена бајко безмажна, Дево, низ тебе во природата моја се облече Бог, кој вековите ги создаде и го соедини со себе естеството човечко. Повикав со сето срце свое ко милосрдниот Бог и ме слушна од адолот најдолен, па го изведе од пропадливост животот мој. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Солзи од очите мои спаси и воздишки од длабочината, искрено Ти принесувам, од срце повикувајќи: Боже, Ти согрешив, очисти ме, помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си отстапила, душо, од твојот Господ како Датан и Авирон, но повикај од дадот најдолен за милост, да не те проголта земната бездна. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како разбеснета јуница, душо на Ефрема, си се уподобила, како срна отстапи си, чувај го животот, окрилувајќи се со делување со разум и со созерцание. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Раката Мојсеева нека не увери, душо, како може Бог животот прокажан да го избели и да го очисти. И не очајувај за себе, иако си прокажана. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Далгите на гревовите мои ме покрија од ненадеж, Спасе, враќајќи се како некогаш Црвеното море на Египјаните и војводите. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Неразумен избор изврши, душо, како некогаш Израилот, зашто сластољубивото прејадување со страсти бессовесно го избра наместо божествената мана. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Повеќе ги ценеше, душо, кладенците на мислите хананејски, одо што изворот од каменот, од кого како од чаша премудри потоци на богословие се излеваа. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Свинското месо и казаните и храната египетска ја ценеше повеќе од небесната, о душо моја, како некогаш народот неразумен по пустината. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кога слугата Твој Мојсие по каменот со палката удри, ги праослика Твоите ребра живототворни, од кои сите, Спасе, вода живототворна црпиме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како Исус Навин, испитај ја, душо, и разгледај ја ветената земја каква е, и со благозаконие во неа всели се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Стани и телесните страсти победи ги како Исус Амалика и како Гаваонците, победувајќи ги секогаш лажливите помисли. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Бог заповеда, душо, премини ја ограничената природа на времето како некогаш ковчегот и биди наследничка на ветената земја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како што го спаси Петар кој повика: „Спаси ме и мене, Спасителу, притекнувајќи ми, избави ме од зверот и подавајќи ми ја раката своја, изведи ме од гревовната бездна.“ Помилуј ме, Боже, помилуј ме. За тивко пристаниште те знам, Владико, Владико Христе, затоа поитај и избави ме од непреодната бездна на гревот и очајот. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Јас сум, Спасе, царската драхма која некогаш ја загуби. Затоа ти, Слове Божје, запали го светилникот пред очите Твои, побарај ме и најди ме мене, образот Твој. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. За да го изгаснеш пламенот на страстите, секогаш солзи лееше Марија со душа распламтена. Благодатта нивна дај ми ја и мене, слугата Твој. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Небесна бесстрасност стекна, Мајко, со живот возвишен на земјата. Затоа моли се за оние кои те слават, избавени да бидат од секоја страст по молитвите Твои. Преподобен отче Андреје, моли го Бога за нас. Знаејќи те, Андреје, за пастир критски, за застапник и молитвеник на сета вселена, кон тебе притекнувам и ти повикувам: изведи ме, Отче, од бездната на гревот. Преподобен отче Андреје, моли го Бога за нас. Троица сум проста и неразделна, во лица разделена и единица сум по природа соединета, говори Отецот и Синот и Духот Божествен, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Утробата Твоја Бога ни го роди со образ нам подобен, Него како Создател на се, моли го, Богородице, да се оправдаме по молитвите Твои. Душо моја, душо моја, разбуди се, зошто спиеш? Крајот се приближува, ќе се исплашиш. Сепни се, за да те поштеди Христос Бог, кој секаде е и се исполнува. Гледајќи ја отворена Христовата болница и здравјето кое од неа на Адам се излева, демонот пострада и ранет беше, како поразен ридаше и на сојузниците свои им зборуваше: „Што ќе му сторам на синот Мариин? Ме убива Витлеемецот кој секаде е и се исполнува.“ Согрешивме, беззаконувавме, неправедно пред Тебе постапивме, ниту го сочувавме, ниту го извршивме она што ни го заповеда, но не напуштај не сосема, Боже на отците, помилуј не, Боже, помилуј не. Согрешив, беззаконував и ја отфрлив заповедта Твоја, зашто во гревови се зашав и во раните свои нова рана им додадов. Но самиот Ти смилувај ми се како милосрден, Боже на отците. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На Тебе, Судијата мој, Ти ги исповедав тајните на срцето мое. Погледни го смирението мое, види ја и тагата моја. И внимавај на судот мој сега и сам Ти смилувај ми се како милосрден, Боже на отците. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како што некогаш Саул душу ги загуби магариците на својот татко и одненадеж царство доби над дневниот собор, така внимавај, не заборавај се, предпочитајќи ја скотската похота своја на царството Христово. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако некогаш Богоотецот Давид двојно згреши, душо моја, со стрелата на прељубата застрелан и пленет со копјето на казната за убиство, но ти самата од потешки гревови боледуваш од меч ти самоволни. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Давид некогаш на беззаконието беззаконие му додаде, убиството со прељуба мешајќи го, и веднаш покаяние двојно покажа, а самата ти, душо, најлоши дела стори, не каејќи се пред Бога. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Песна пишувајќи како на слика ги прозре Давид и ги разобличи делата што ги стори, повикувајќи: Смилувај се на мене, зашто Тебе единствено Ти згрешив, Боже на се, самиот Ти очисти ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кога ковчегот заветен на кола беше носен и кога воловите скршнаа, Уза него се допре и со гневот Божи казнет беше. Бегај затоа од дрскоста негова, душо, и чесно почитувај ги божествените нешта. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала за Авесалом, како против природата стана и делата негови нечисти ги дозна, со кои ја оскверни постелата на Давид, таткото свој. Сепак се угледа на неговите страсти и сластолюбиви желби. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Слободното достоинство му го покори на телото свое и наоѓајќи друг Ахитофел, демонот, душо, на советите негови им се потчини. Но нив самиот Христос ги уништи, за ти сепак спасена да бидеш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Соломон прекрасниот и со благодатната мудрост исполнетиот, некогаш пред Бога зло чинејќи, од него отстапи, не мути, душо, со поганиот живот свој му се уподоби. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Влечен од сластолюбието на страстите свои се осквернуваше, о тешко мене, на премудроста љубителот и на блудни жени љубителот од Бога се отуѓи, а ти на него се угледа со умот, о душо, преку гнасот страстен. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледа, душо, на Ровоама, кој советите татковски не ги послуша, воедно и на презлобниот слуга Јеровоам отстапникот. Но бега од угледувањето на нив и кон Бога повикај: Согрешив, смилувај се на мене. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Тешко мене, душо моја, на Ахавовите грозотии си се угледала, станувајќи буниште на гнас телесен и срамен сад на страсти, но од длабочината своја воздивни и кажи му ги на Бога гревовите свои. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Илија некогаш ги спали двете посланства Језавелини од по 50 луѓе, кога срамните пророци ги погуби за Ахава да го разобличи. Но бега од угледување на нив, душо моја, и крепи се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се затвори небото над тебе, душо моја, и глад за Бога те стигна како некогаш Ахава, откако не се покори на зборовите на Илија тесвиќанецот. Но угледај се на вдовицата Саревска и нахрани ја душата на пророкот. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Манасиините гревови доброволно ги намножи, душо, и постапувајќи по гадоста страсна, гневот на себе го зголеми. Но и на неговото покаяние усрадно угледај се и умиление стекнувај. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Припаѓам и ти ги принесувам зборовите мои како солзи, согрешив повеќе од блудницата и беззаконував како никој друг на земјава. Но смилувај се, Господи, на созданието Твое и повикај ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ликот Твој го загубив и заповедите Твои ги погазив. Сета красота се помрачи и од страстите спасе и свеќата се изгасна. Но смилувај се како што пее Давид и радост дај ми. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Обрати се, покај се, откри ги тајните дела и кажи му на Бога кој се знае. Ги знаеш тајните, мој единствен Спасе, сам Ти смилувај се на мене, како што прие Давид по милоста Твоја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Исчезнаа деновите мои како сон на оној кој се буди. Затоа како Езекиил плачам на постелата моја, годините на животот мој продолжени да ми бидат. Но кој Исаија пред тебе ќе застане, душо, ако не Бог на сите? Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Повикувајќи кон Пречистата Богомајка, го отфрли минатото беснило на страсти, кое жестоко те мачеше и лукавиот ненавидник го посрами. Затоа дај ми сега и мене, слугата Твој, спасение од секоја беда. Преподобна Мајко Марија, моли го Бога за нас. Оној кого си го засакала, кого си го возљубила, заради кого телото свое силно си го измачила, преподобна, моли го сега Христа за слугите Твои, милостив кон нас да биде и мир да ни подари нам кои го почитуваме. Преподобен отче Андреј, моли го Бога за нас. Отче Андреј, на каменот на верата утврди ме по молитвите Твои, со страв божествено градувајќи ме. Покаяние дај ми, Ти се молам, и од замките избави ме на противниците кои ме гонат. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух. Троице проста, неразделна, единосущна, естество единствено, светила и светлост и Троица свети и едно свето се слави Бог Троица. Затоа, душо, запеј, прослави го животот и животите, Бога над се. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Те воспеваме, Те благословуваме и Ти се поклонуваме, Богородителке, зашто од неразделната Троица едниот Христос Бог го роди и нам кои на земјата сме, самата сето небеско ни го откри. На беспочетниот Цар на славата, пред кого треперат силите небесни, пејте му, свештеници, и превознесете го, народи, во сите векови. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како искри на оган невештествен, апостоли, спалете ги моите вештествени страсти, разгорувајќи ја сега во мене жедта за љубов божествена. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Да ги почитуваме милозвучните труби на Божественото Слово со кои беа урнати неутврдените ѕидини непријателски, а се утврдија бедемите на богопознанието. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Урнете ги кумирите страсти на душата моја, апостоли Господови, вие кои храмовите и столбовите душмански ги разурнавте, храмови осветени. Во себе го смести несмесливиот по естество, го носеше оној кој седржател е, го доеше чиста оној кој сета твар ја храни, Христа живототворецот. На беспочетниот Цар на славата, пред кого треперат сите сили небесни, пејте му, свештеници, превознесете го, народи, во сите векови. Апостоли Христови, вие кои сета црква со искуството на Духот Свет ја создадовте, благословете го во неа Христа во сите векови. Затрубувајќи во трубата на учењето сета лага идолска апостолите ја урнаа, превознесувајќи го Христа во сите векови. Апостоли за солништа благи кои бдеете на светот и жители сте небесни, избавете ги од секоја мака оние што секогаш ве слават. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Трисолнечно сесветло Богоначалство, едно славно и едно престолно естество. Отче Сесоздателу, Сине и Божествен Духу, Тебе те воспевам вечно, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Како најчист и највисок престол да ја славиме, луѓе, непрестајно Мајката Божја, единствена и по раѓањето Мајка Дева. Премудрост, благослови, оној кој е благословен е Христос, нашиот Бог, постојано, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Слава Ти, Христе Боже, надеж наша, слава Ти. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, благослови. Христос, вистинскиот Бог наш, по молитвите на својата пречиста Мајка. Во застапништвото на светите небески архистратизи Михаил и Гаврил, на светиот славен пророк, предтеча и крстител Јован, во молитвите на светите славни сефални апостоли, во молитвите на светиот отец наш Николај Нокликийски, во молитвите на светите Климент и Наум Охридските чудотворци, во молитвите на светите праведни богоотци Јоаким и Ана и по молитвите на сите свети да не помилува и спаси како благ и човеколюбец. Амин. По молитвите на светите отци наши.